Неколку десетици граѓани, главно стари и болни луѓе, се првите кои денес во Штип побрзаа да се вакцинираат против сезонски грип. Па има десетина години. И како сега? Добро, оти ние сме со три бајпаса, редовно се вакцинираме. Добро, благодарни сме за инекцијата. Задоволни сме, заедно со сопругот, редовно примам и сме задоволни. Фаќање, ама не така, на пример, да е опасно или ние сме стари луѓе и така. Јас се па редовно, има сигурно 10 години кога се вакцинирам, јас сум одамна у пензија прилично. И така да, добро се осеќам со оваа вакцината и затоа се вакцинирам. И поздравувам ги сите да се вакцинираат, значи, опасно е, грипот е опасен многу. Ние и така сме немоќни, па ако не се лекуваме, па не бива така. За потребите на Штип, Центарот за јавно здравје набави 1700 вакцини. Вакцината е истата како лани, значи Аботова, холандска вакцина. Се работи за вакцина која што ги содржи препораките на Светска здравствена организација за северна хемисфера, на Европа, Европска унија. Вакцинацијата се применува, значи, во Европска унија. Вакцината, се извинувам, штити од, меѓу другото, и од H1N1. За разлика од Штип, кој набави идентичен број на вакцини како и лани, Виница годинава ги има околу педесетина повеќе. Пристигнати се 450 дози, 50 повеќе од претходната година, поради интересот од граѓаните, од луѓето кои што, нели, сакаат да ја примат вакцината, и очекувам дека вакцинацијата би требало да протече без никакви проблеми, да помине се во ред. Вкупно на ниво на регион се набавени околу 4000 вакцини. Од нив 1700 се пристигнати во Штипскиот центар, од кои 1100 се наменети за Штип, 450 за Радовиш и 150 вакцини ќе ги примаат граѓаните на Пробиштип. Останатите околу 2300 се наменети за жителите на Кочани, Делчево, Берово, Македонска Каменица и Пехчево. Цената на вакцините против сезонски грип останува иста, 400 денари, а вакцинацијата ќе се врши се додека има расположиви вакцини.